Во истрага за фалсификуваните монети од 2 евра кои се правеле во Скопје, а се носеле на Косово, вклучена е и внатрешната контрола на МВР, која испитува дали и други лица од македонската полиција се дел од оваа криминална мрежа. Пред пет дена, во заедничка акција, македонската и косовската полиција на територијата на Косово го уапси Шкелзим Демири од Аресен, полициски службеник и возач на Ветон Кранли, поранешен началник на Оделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал во Бирото за јавна безбедност при МВР. Демири е во притвор во Косово, а по неговото приведување во три простории во Скопје пронајдени се неколку машини и други материјали за правење лажни монети од по 2 евра. Полицијата претпоставува дека тука биле направени повеќе од 100.000 монети. Фалсификуваните монети од 2 евра зачестија во Македонија, а нив особено ги имаше на наплатните пунктови за патарина. Најпрвин се мислеше дека тоа доаѓа со туристи, претежно од Србија и други земји, за на крај да се испостави дека ковачницата била во Косово, а фалсификаторите од Македонија. Истрагите за фалсификувани пари продолжуваат и во Македонија и во Косово. Со оперативна помош на Европол се работи на откривање на криминалната мрежа која фалсификуваше монети од 2 евра.